Современо еко-изделување на сите габаритни предмети од отпадните води кои се пречистуваат во пречистителната станица е новиот проект Таложник, на чија реализација веќе работи Прилепски водовод. Надоградувањето на пречистителната се појавило како нужност за поефикасна селекција на отпадните води, но, што е уште поважно, и за намалување на трошоците, особено за електричната енергија на пречистителните пумпи, кои инаку се огромни потрошувачи, уверуваат од претпријатието. Уочено е дека е еден проект кој што ќе олесни работата на самата пречистителна станица. Сите поголеми материјали што влегуваат во самата канализација досега одеа директно во самиот процес на пречистителната станица. Со изградба на овој таложник, сите тие груби материјали, да ги наречеме, ќе остануваат во овој таложник и со тоа ќе се намали работата на самите пумпи, потрошувачката на електрична енергија на самите мотори и директно тие груби материјали ќе бидат вадени од овој таложник. Она што е најважно, изградбата на таложникот нема да има апсолутно никакво влијание врз џебот на граѓаните и тие треба да бидат спокојни, дециде Негулабовски и додава дека заплашувањата кои се појавија, дека тоа дополнително ќе ја зголеми цената на сметките, биле обична политичка манипулација. Тоа нема да се рефлектира ни на сметките за вода, едноставно бенефитот го има само јавното комунално претпријатие, тоест пречистителната станица. Инаку, таложникот ќе чини нешто над 8 милиони денари, кои се обезбедени преку програмата на Пелагонискиот плански регион, со кофинансирање од општина Прилеп. Пречистителната станица во Прилеп, која е една од најсовремените и најголемите на Балканот, започна да се гради од претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ уште во 2014 година, а новата влада на СДСМ во употреба ја стави дури 4 години подоцна. Нејзината вредност беше 10 милиони евра.